Откако пред 20 години практично се врати од мртвите, Мото Морини неуморно ја збогатува својата понуда. Така, покрај веќе познатите X-Cape 1200, Seimezzo и Calibro, големо деби во Милано имаше и моделот Tremezzo. Најавен како враќање на легендата од пред 50 години, тој има класичен, но динамичен изглед кој визуелно прави како моторциклот да е навален нанапред. Многу детали на него привлекуваат внимание, меѓу кои и новиот V-Twin агрегат од 350 кубни сантиметри, кој развива 33 коњски сили. Новитет за оние кои сакаат да уживаат во патувањата е Crosaro GT, за кој е значајно да се каже дека доаѓа во две верзии, со 96 и 48 коњски сили за оние со ограничувања во возачката дозвола. Фабриката ветува удобност во возењето благодарение на големото седиште, подигнатите рачки и прилагодливиот ветробран. Рамката има мешана структура од челични цевки, алуминиумски плочи, а стандардно се опремува и со систем за надгледување на мртвите агли.